Малограѓанска свадба, вака е насловена претставата, чија што премиера ќе се одржи во четврток со почеток од 19 часот во Центарот за култура „Илјо Антески Смок“ во Тетово. Претставата е во режија на Теја Беговска од Драмскиот театар од Скопје, а улогите ги толкуваат Ѓорѓе Нешкоски, Ирина Мирчевска, Мија Кантарџиева Петровска, Гордана Индровска, Арсим Калеци, Елмир Селфулаи, Арген Хасани и Беким Смаили. Ова е прва соработка на режисерката Беговска со актерите од Тетовскиот театар. Се работи за еден многу познат текст на еден многу голем автор, Бертолт Брехт, „Малограѓанска свадба“, иако му е еден од првите текстови напишани, едночинка. Станува збор за една драма која што и ден денес е многу актуелна. Ова ми е прва соработка, иако, да, со сите нив прв пат работам, освен со Мија, со која што сум соработувала, и со Аржент имам соработувано, во Гостивар работевме една претстава. Прв пат работам во Тетовскиот театар. Навистина ми е многу драго што ја имав таа можност да работам на оваа сцена. И затоа што сцената е прекрасна и мислам дека имаме една многу убава, една многу компактна екипа и навистина се забавувавме во текот на процесот со сите проблеми и, нели, нормални работи во текот на процесот, но сепак ни беше еден многу убав предизвик на сите. Ги повикувам сите да доаѓат задутре во премиера, затоа што ги уверувам дека ќе бидат задоволни, ќе гледат една многу добра претстава. Тетовскиот театар брои околу 50 вработени, а секоја година реализираат по четири претстави, од кои една е на македонски, а три се на албански јазик. Ова е, мислам дека е четвртата претстава на македонски јазик. Имаше и други претстави претходно, каде играа наши колеги кои се вработени тука, Македонци. Тетовскиот театар секоја година има по четири претстави, каде три се на албански јазик и една е на македонски. Работиме во услови кои сами можете да ги гледате, дека е хладно, но сепак љубовта кон театарот не носи на тоа дека треба на публиката, која е многу добра публика, да им дадеме производи од театарот, а посебно во вакви времиња тешки и со пандемија и со економските кризи, театарот е тој кој може колку-толку да ги расположи луѓето. Билетите за претставата „Малограѓанска свадба“ чинат 200 денари, а истите може да се набават во билетарницата на Центарот за култура „Илјо Антески Смок“ во Тетово. Претставата пак репризно ќе се емитува во петок, 17 декември, исто така со почеток од 19 часот.